протестна независниот синдикат на управата за водење матични книги пред Министерството за финансии. Велат на овој чекор се одлучиле затоа што досега Министерството нема слух за нивните барања, договорени со друго министерство за правда, зголемување на платите за 30% и нов колективен договор. Протестот го следи Сотир Трајков. Сотир, што се случува таму во моментот? Сања, ако можев да те чујам добро, затоа што еве како што може да видат и чујат нашите гледачи, сирените на возилата на вработените од управата за водење матични книги, едноставно самите по себе кажуваат дека тука се дојдени на протест вработените од оваа управа да го изразат незадоволството од Министерството за финансии во врска со нивното упатено барање за средба, од кое е поминато веќе две недели, но нема одговор за средба од Министерството за финансии, а барањата кои тие сакаат да ги разгледаат со ова министерство се она што е усогласено, односно договорено со Министерството за правда во рамките на нивниот штрајк кој трае веќе скоро еден месец, а тоа е нов колективен договор и пред се зголемување на платите, линарно зголемување на платите за 30%. Председателот на Конфедерацијата на синдикални организации на Македонија, Маријан Ристевски, дојде овде и пред присутните кажа дека тие и покрај се се надеваат дека ќе ги примаат на разговор представници од Министерството за финансии. Предлагам да ја слушнеме неговата изјава. Се надаваме од Министерството за финансии дали ќе не повикаат на разговор, ние сме спремни. Се надеваме дека ќе не повикаат и тоа и фактички ме обврска кога гледа дека граѓаните реагираат, затоа се платени и ние очекуваме да не повикаат, да ни кажат што се случува со оваа категорија на вработени. Има пари, нема пари, има толку, нека кажат колку и ние сме луѓе да видиме што да најдеме заеднички јазик. Гледате, повторно ќе се повторам, се штрајкува, не се даваат изводи, нервоза кај вработените. Ова од нивна страна играње на живци, на нерви, на издржливост, не знам што е. Председателот на независниот синдикат на управата за водење матични книги, Тони Милошевски, исто така даде изјава и во неа тој кажа дека оние барања кои тие ги договориле со представници од Министерството за правда им се клучни, очекуваат дека ќе им бидат исполнети. Да подсетиме дека со Министерството за правда синдикатот на управата договори нов колективен договор кој опфаќа исплата на опремнини К15 во висина од 50% од просечната плата, давање јубилејни награди и исто така надоместок за работите во сабота. Но останува и барањето за 30% зголемување на платите линеарно, кое уследи по порастот на минималната плата во државата. Предлагам да ја слушнеме и изјавата на председателот на независниот синдикат на управата Милошевски. Барањата наши се јасни, значи колективниот договор е најбитната работа, значи да се подпише што ја бараме од Министерството за управата за водење матични книги, значи тоа го потенциравме на 12-ти, значи имаме средба, значи Министерството за правда и управата ги усогласивме, значи барањата и беа прифатени од нивна страна, значи барањата. На 13 беа пуштени до Министерство за финансии, до ден денес, значи тие барања уште никој немат одговорено, значи, а нашите барања, значи се 30%, значи покачување на плата и 50% од просечната плата во Република Македонија за К15. Значи, финансискиот дел остануваат проблем во тој посебен колективен договор што го бараме во управата за матични книги. Неофицијално денеска нема да се оствари средба меѓу представници од независниот синдикат на управата за водење матични книги и представници од Министерството за финансии, затоа што министерот за финансии денеска не бил во државава, но ние остануваме да го проследиме протестот до крај. Еве како што може да видат граѓаните, блокирана е улицата Даме Груев и се разбира со повеќе информации во следното информативно издание на Телма. Сања. Благодарам, Сотир Трајков, како што кажа, продолжува да го следи протестот.